Денес, 24 август, и вклучително утре, 25-ти, се одржува Народен панаѓур кај пазарот во Штип. Претежно се продава текстилот, но и санитарија, како и секојдневни елементи за во кујна. Задоволни се продавачите, кои ги имаше во голема бројка, како од градот, така и од околните места. Велат дека се задоволни од побарувачката и додаваат дека се овде секоја година по повод Народниот панаѓур. Па секој панаѓур, летни, зимни. Како сте задоволни ево од денешниот? Супер. Тренерки, мајци, шорцови, фарменски шорцови. Значи има побарувачка? Да. Задоволни беа делумно и купувачите. Велат дека цените се пристапни како и секоја година, а делумно истакнаа дека не е добро да се одржува во август, бидејќи е сѐ уште топло. Сезоната не е, сезоната не е. Треба у септември натака. Исто е, како секој панаѓур и овај. Влечки, било што. Маички. Маички, тие работи, да. Абе, не е скапо спрема нашите продавници, е на половин цена. Што си купите тука од панаѓур? Од панаѓурот што сакаш може да земеш, и за вода, и за механика, клучеви, и што сакаш може да купиш. Мајци, блузи? Има. Има на половин цена. Добро ли што постои еве у Штип ваков панаѓур? Па добро е, да може и сиромаштијата да купат. Целта на ваквиот настан е да се овозможи пристапни цени и да може секој да си купи што му е неопходно. Овој панаѓур континуирано се одржува секоја година во овој период.